Лидерите на партиите кои ги представуваат етничките албанци во Македонија денес и утре одат на одделни средби во Тирана со албанскиот премиер Еди Рама на негова покана. Денеска први со Рама се среќаваат Билал Касами од партијата Беса и Зијадин Села од коалицијата Алијанса за албанците, а утре председателот на албанската влада се среќава со лидерот на ДУИ Али Ахмети. Дали во Тирана е поканет и лидерот на ДПА Мендух Тачи не сообщуваат од кабинетот на Рама. Отаму не кажуваат ни која е целта на средбите, ниту пак зашто ќе се зборува, особено што средбата е непосредно после завршувањето на изборите во Македонија и пред почетокот на формирањето на новата влада. Ние контактиравме дел од познавачите на албанските регионални прашања, од каде ни објаснија дека ова не е прва постизборна средба на Рама со лидерите на албанските партии и дека таа има неколку цели. Прва е тежнењето на Рама да се наметне како лидер на албанците на Балканот, и тоа се илустрира и со неговите изјави за Косово давани во Белград. Исто така и во Албанија се подготвуваат избори и вака Рама ја засилува својата позиција. Познавачите не исклучуваат дека Рама ќе ги пренесе и своите искуства за реформирањето на судскиот систем, реформи кои во Албанија се извршени под силно влијание на Соединетите Американски држави. И во 2015 година Еди Рама во Подградец се сретна со лидерите на албанските партии во Македонија, но познавачите додаваат дека тогаш тие средби не минале многу добро поради суетите на македонските политичари кои пречеле во организацијата на настанот. Подушим.